Размена на искуства за подобро стручно образование е насловот на проектот во кој Средното општинско училиште „Гошо Веќантиев“ за прв пат се вклучи да биде дел од него. Истиот се спроведува преку Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Шест професори ќе заминат на еднонеделна посета на три стручни училишта во Германија. Училиштето ќе се претстави со три презентации, за кои професорите интензивно се подготвуваат и учесниците во проектот веќе три месеци посетуваат курс по англиски јазик. Во машинската струка со презентацијата на изработка на картинг од употребувани материјали, во електроструката имаме употреба на ПЛЦ во практичната настава и нешто околу информатиката, а употреба на лего роботи во практичната настава. До соработката со партнерот во Германија, додава Јорданов, дошла на тој начин што во 2009 година, кога биле на контакт семинар преку Националната агенција, што се одржал во Крит, се запознале, размениле искуства и идеи. И така, откако аплицирале за добивање на проектот преку Националната агенција, годинава го добиле грантот кој изнесува 11.000 евра. Во него се вклучени сите трошоци околу организација на мобилноста, курсевите по англиски и подготовките на презентациите. Градот Ахен се наоѓа на тромеѓе помеѓу, мислам, Холандија, Германија и Белгија. Значи, нашата посета нема да биде само во Германија, него имаме школа и во Белгија и во Холандија. Програмата е наменета за лица вработени во стручното образование. За ученици има друга програма на која исто така се работи. Доколку им биде одобрено, ќе ја посетат Португалија и таму ќе разменуваат искуства. При посетата во Германија, професорите од Средното општинско училиште „Гошо Веќантиев“, освен трите стручни училишта, ќе го посетат и здружението, каде што нивните ученици одат на практична настава. Ќе посетат и повеќе фирми, како и центарот каде што се изработуваат делови за авиони.